Здраво еконаучници, добро дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот Копното и водата на земјината топка. Овој експеримент ги опишува копнените и водните делови од целата земјина површина и важноста на собствената улога во грижа и зачувување на планетата Земја. Внимателно следете ме и почнуваме. Потребни материјали ни се: сад со вода, памук во крукчиња, прехрамбена боја во зелена, сина и кафеава боја, неколку пипети, пластични чаши. За почеток ги ридиме круговите памук на чинија и во пластичните чаши ставаме вода и ја раствораме бојата. Секоја боја во посебна чаша. Мешаме за да се раствори убаво. Со помош на пипетите капнуваме од водата на памукот, прво сина боја, потоа зелена, па на крајот кафеава. Го повторуваме процесот се додека не се натопи памукот убаво. Ако памукот е многу натопен, со тоа представуваме глобално затоплување. На ваков начин ја представуваме земјата со незини површини. Од овој експеримент ги запознаваме деловите на земјината топка, почва, вода и природа и заклучуваме дека со глобалното затоплување и промените на нивоата на вода и копно, сето тоа влијае и на целиот жив свет.